Повеќе од еден век трае процесот на груба асимилација на македонското малцинство во Грција. Во аналите на светската историја, како школски пример за воспоставување механизам за ликвидирање на еден дел од граѓанството што е јазично и културно поразличен од мнозинската нација, ќе останат мерките за принудно раселување на населението под формата размена, активна промена на топонимите на селата и градовите, воведување грчки, промена на личните имиња на македонците. Процесот на бришење на еден ентитет својот врв ќе го доживее на крајот на граѓанската војна, кога под хуманитарната обланда да се спасат децата од теророт на војната, над 28.000 деца на возраст од неколку недели до 14 години ќе бидат протерани од Грција во земјите на некогашниот социјалистички лагер. 55 години подоцна, за нив се уште се говори како за децата бегалци од Егејска Македонија. Јас имав 12 години во тоа време и со една група, или би рекол последната група на деца кои отидоа од Бабчор, 14-та група, јас бев и имав таа среќа, да кажам, останав во Југославија. Ја би го спомнат мојот личен пример, а јас сум сведок и на илјадници такви, не мислам на децата бегалци кои после граѓанската војна во Грција бевме принудени да одиме по источните земји. Јас во случај бев во Романија. Мојата фамилија беше целосно расцепкана. Еден од најголемите екзодуси на 20 век всушност се претвори во она што со денологија се нарекува етничко чистење. Кај македонското малцинство кое се уште живее во Грција, создаден е биолошки вакуум, одземена е цела една генерација. Грција имаше една граѓанска војна после 46 година, 49 година, кој за време на таа граѓанска војна се искористи многу тоа против туѓите елементи, кои како туѓи елементи беа сите тие кои изразува нешто различно од владеачката класа во Грција тоа време, нели, или тоа беше политичка различност, речеме социјалистите, комунистите, или беа различност на база на нација, националност, јазик, култура. Властите во Атина и до ден денес не сака да го признаат македонското малцинство и покрај тоа што они се на Европската унија, на НАТО и се дел од цивилизирана Европа, да речеме под наводници. Меѓутоа, тоа е така и за жал тоа е, мислам, трагично и за нив, но и за нас. Да ви кажам, Грција е единствена земја во светот што имаше граѓанска војна и после војната нема признато тие што изгубија или тие што победија да се соединат како луѓе. Greece is indeed one of the European states which has not adopted policy on linguistic diversity. And this is a problem because we know that in Greece there is not only a problem of Macedonian language, there are also Vlachs, Turks, Albanians, Roma. And to develop this cultural and linguistic diversity, there should be right and correct state implementation. Може да речем остана најдоследни во фанатизмот за непризнавање на македонското малцинство во Грција. Тој процес на хомогенизација и тоа сваќање на поимот една држава, една нација, еден јазик, една религија ги има корените дури од почетокот на создавањето на грчката држава. Мислам дека со признавањето на македонското малцинство губа дел од нивната историја. Тоа се мисли на античките македонци, кои они се ги присвојуваат кон нивната историја, кон античката грчка историја. Тоа е еден од факторите. И во нивниот устав, во грчкиот устав, они не признаваат малцинство.
I would say that we can see in many European Union states that there is a strong commitment for a good solution of problems related to linguistic diversity for the future. The difference we notice is that in Greece there is no such policy. Just because nobody asks what should be done, nobody starts to do anything, and still there are many people and many politicians as well who deny the existence of minority languages and cultures. Единствена земја што не врати уште луѓето што од таа граѓанска војна си отидоа од таа земја и уште спорот останува отворен. Жалосно е што Грција како земја во која може да речеме дека е лулка на цивилизацијата, кај што се роди демократијата, денес во овој современ свет се уште се бави со примитивни некои потези. Тоа беше причина да почнам со поголема активност на полето на борбата за остварување на човековите права и слободи, односно за слободна посета на родното место Бапчор, за враќање на државјанството со оглед дека сме родени во Грција и по меѓународни прописи ни припаѓа државјанство на Грција, за овозможување репатријација, значи кој сака да може да се врати во родните места и конечно располагање со имотите кои ги напуштивме, а беа конфискувани од грчката држава. Ја сум активиран на ова прашање од 70-те години, точно од 73-та година, кога беше уште хунтата во Грција. Имав доста причини. Во 1976 година се собравме во Република Македонија. Сите овие екзодуси и перипетија влијаа врз мојот живот, кој се случува во моето детство, и тие сега представуваат тема или предмет на моето творештво. Тука би го спомнал филмот, документарниот филм Тулгеш. Во Тулгеш се зборува за екзодусот на децата бегалци. Основната тема е екзодусот на децата бегалци од Егејска Македонија. Всушност тоа е моја, така да кажем, автобиографија, моето детство, во кој ги сликам дел од патишествијата кои сум ги поминал во детството врзани за мојот роден крај. Гледа, не ми плачите. Јас за тоа дојду да ве видам и да плачите. Не знаеш ли која сум, Олга или Евда? Не знаеш ли која сум? Евда си, Мари? Ајде, погоди се, која сум? Никоја да ве познава, мајка, Марика, да ве пушти. Која сум, кажи ми? Кој коста е, не? Коста е, мајко, коста е, колко години? Ниво, нека, мајке, да не ми плачите. Дојдоме до заклучок да почнеме да се собираме и преку тие наши собири да упатуваме до светот барања, преку декларации, апели, за да влијаат на грчката политика и грчката влада да ни овозможи она што ни припаѓа по меѓународните конвенции, да можеме да ги посетуваме нашите родни места и да ни се врати тоа што ни беше одземено.